Првата точка на 32-та собраниска седница, закажана за понеделник на 29 јануари, ќе биде законот за употреба на јазиците, кој повторно ќе се најде пред пратениците откако председателот Ѓорги Иванов одлучи да не го потпише указот, бидејќи според него законското решение е во спротивност со уставот и го загрозува унитарниот карактер на државата. Законот на 11 јануари беше усвоен со 69 гласа за и 1 воздржан, без пратениците од ВМРО да помане. Од опозицијската партија бараат негово повлекување, бидејќи е неуставен и очекуваат формирање на работни групи. Ова решение злоупотребено е европското знаменце на законот, а воедно се придонесува и кон изградба на паралелен систем во државата, спротивно на правниот нормативен систем. Со овој закон се надминува уставот, се влие и наменување на карактерот на државата, притоа загрозувајќи го суверенитетот на истата и доведувајќи ја во прашање нејзината унитарност. Законот за јазици, владата сака да го протурка на мала врата, без поширока консултација со стручната и експертска јавност, која во најголем дел се изјасни против. Од ВМРО-ДПМН вела дека владата на СДСМ се однесува како државата и граѓаните да се нивна приватна собственост. Власта пак останува на ставот дека законот за употреба на јазиците е во согласност со уставот и не планира да го повлече. Изгласан е во демократска парламентарна процедура и во интересе на сите граѓани, соопшти владината преслужба како реакција на ставот на ВМРО-ДПМН да се повлече законот. ВМРО-ДПМН имаше можност да учествува во процесот на носење на овој закон во собранието на Република Македонија, но одби да го направи тоа со што демонстрираше политичка неодговорност. Имајќи предвид дека председателот Иванов не го потпише указот за прогласување на законот за употреба на јазиците, истиот повторно ќе се најде во собраниска процедура, при што ВМРО-ДПМН ќе има можност активно да интервенира преку амандманската расправа. Стои во реакцијата. На третото читање пред парламентарното мнозинство, овој пат законот ќе оди директно на пленарна седница, без комисиска расправа, а амандмани ќе може да се поднесуваат само на членовите на кои укаже шефот на државата. Иванов имаше 21 забелешка на 19 од вкупно 25 члена, образложени на 14 страници. За очекување е парламентарното мнозинство со поддршка на опозицијските партии од албанскиот политички блок повторно да го изгласаат законот, пошто председателот ќе биде должен да го потпише указот, но во исто време очекувано е потоа да го оценуваат македонскиот уставен суд и Венецијанската комисија.